Господин Зашов, вие како поранешен македонски амбасадор и како човек кој што има 10 години живено и работено во Франција со дипломатски ангажман, сметате ли дека овие масовни протести во Франција на некој начин му ја загрозуваат позицијата на Макрон? Мислам дека уште е рано да се каже дали ја загрозуваат позицијата, затоа што тој е избран на еден начин кој што масовно се гласаше за него. Сега во оваа ситуација тој се обидува да најде одговор на сите прашања што се поставуваат, но мислам дека ќе треба малку да причекаме и за да видиме како ќе се разјаснат работите. Смотрите ли во позадина на ваквите масовни протести може да се крие нешто друго, а не само економското незадоволство? Не, мислам дека политиката на партиите во Франција е таква што во моментот не е проблем политички, туку е проблем повеќе економски, затоа што една класа, средна класа и оние послабо стоечките, се револотираат на некои потези на Макрон и француската влада, и сметаат дека премногу им се дозволува на богатите, а таа влада не мисли за сиромашните. Од тука можеме да заклучиме дека ако се решат некои економски потреби на најниската класа и на средната класа, дека ситуацијата е полека ќе почне да се смирува. И обвинија дека веќе во протестите им се инфилтрираат некои радикални групи за да ја подбуцнуваат, да ја вжештуваат целата таа ситуација. Тоа е вообичаена слика во Франција и во други прилики, така наречените касер, како ги викаат французите, се вметнуваат заради изразување на некои своји незадоволства, но тие не се главните, тие само им прават проблем на жолтите елеци. Мислам дека тука владата има право да ги спречи тие, но во исто време мора да се прифати револтот што се појавува. Јас ќе искористам прилика да подсетам дека и во 68-та година, кога јас бев студент, такво нешто се организираше и на крајот мораше да се најде решение и тогаш Де Гол дури замина од власт. Сметате ли дека феноменот на жолтите елици кој веќе гледаме дека се прошири во други европски земји може да добие глобални размери? Пред малку спомнав 68-та година. Тогаш и во другите земји помина такво едно движење, вклучително и овде кај нас во поранешна Југославија, па и во Скопје. Не е чудно дека ќе има реакција, односно да рефлексија и во други некои земји. Веќе почна во Белгија и Холандија, но се очекува и во некои други земји слабостоечките слоеви да се револтираат на една ситуација во која богатите стануваат се побогати, а сиромашните се посиромашни. Благодарам, господин Зашев. Молам.